Ima mnogo mesta, sela ili krajišta o naša makedonska država za koji čovjek sluša, za koji se raskažuva ova ili ona. Mesta poznati i pomalku poznati, a sepak so ponešto predizvikuvački ne samo za profesionalnoto, tuk i za običnoto čovečko ljubopitstvo. Едно од ваквите места е Вирово, село во Демирхисарскиот крај, распослано во подножјето на Плечанската планина. Своето име по многуте вирови во кои водата ја игра својата вековна игра со раленцата или јамболиите, неговиот највпечатлив белек. Вирово, како што вели познатиот македонски писател Петре М. Андреевски, започнува кај што започнува и брзината на водата и завршува каде што водата слегува на земја, смирена од врвката рамница, задржана од полудивиот буриан. В сушност, тука завршуваат валавиците, а селото без нив сигурно не би постоело. Меѓу зидовите нивни, продолжува тој, како да издивнува водата што ги крева и спушта чеканите, што го врти вирот и веленцето од девојката пред мажење. Во нив, меѓутоа, се вртеле и веленцата исткаени и во многу подалечни места, од каде вировчани со карвани ги собирале, ги валале во овие бистри води и пак со карвани им ги враќале на собствениците. Некогаш, паметат по старите, овде имало и повеќе од 50 валавници за клашни и преку 100 вирови за валање на веленцата. Денес ги нема толку многу, но за среќа ги има уште да му го продолжат животот на Вирова, да го исполнат воздухот со ситните капки на разиграните води, да ги исполнат ушите со бучавата што одекнува низ ова зеленило како најубава приспивна песна. И пак за веленцата, за нивниот двонасочен пат од Вирово и назад. Исткаени од вредните раце на девојките, на невестите или на искусните домакинки, тие на разни начини пристигнуваат во оваа прекрасна питомина, закоравени од тешката волнена преѓа, криејќи многу желби, соништа, тајни на ткачките. Пристигнуваат овде со една единствена цел, да се вратат назад разубавени, разресени и омекнати. А водите од буките, како разулавени удираат во вировите по нив, ги вртат и превртуваат со часови и денови, не да им ја извадат душата, туку напротив, да им дадат душа. Да ги измијат и светнат за соништата, под нив да бидат посладки, топлината по човечка, љубовта најчиста. Од изваланите и убаво измиени веленца, како да е излезано сето она што во долгите зимски ноќи може да наведе на лоша мисла,
а сонцето пак што ги суши овие убавици, како да сака својата топлина, својата небеска благородност, да ја впие во секое разресено влакно, во секоја реса. Во времето, бегајќи од турските зулуми, луѓе од разни краишта на Македонија се населуваат овде, продолжувајќи го животот. Ги имало од Охридско, од Струшко. Од Долно Вирово, кое денес не постои, настанало денешното Вирово. Работејќи по Скопско и Кавадарско, по други краишта на оваа земја, вировчани овде создавале свој живот, своји обичаи и навики, своји традиции. Па така, пак според Петре Ма Андреевски, овдека ништо нема пубаво од зборот што може да ги отвори сите врати. Овдека, песната се пее на сред село и покрај валавицата. Овдека, времето не се мери со часовник, нема работно време. Времето се мери со сонцето и звездите, со петлите и сенките, и работното време трае од раѓањето до другата страна на животот. Денот има свој простор и во ноќта, своје толкување и под добрата месечина што секогаш подсетува на пченкарна пресница од меѓу двете светски војни. Овдека луѓето работат и в постела. Овдека луѓето и во сонот се фатени во работа, како што се фатени дека спијат и во движење. Времењата, генерациите го прават своето. Се ова оставило траги и во денешно во Вирово. Веруваме меѓутоа траги подлабоко проникнати од минатото, траги од убавото старовремското. Траги кои сигурно и денешниот живот на вировчани го прават исто така убав, богат и своевиден. Велат, некогаш Вирово имало 120 до 150 куќи. Неговите жители, покрај валавичарството, се занимавале и со земјоделие и сточарство. Како и во многу други места, и овде постоеле горно, средно и долно маало. Неколку семејства, кои по својата големина биле и белек на селото. Селото и денес има своји цркви, своји манастири, приказни или легенди поврзани со нив. Не така одамна во селото постоело и 8-годишно училиште во кое учеле и децата од соседните села. Некогаш караваните од Вирово со денови патувале кон Кичевско, Дебарско, Струшко, Прилепско, Битолско. Караванџиите ноќевале кај тамошните домаќини, создавале пријателства, се збратимувале. Денес Вирово не е како во минатото. И денес валавиците и вировите се негов белек, но многу помалку од порано. Од некогашните 150 куќи, денес се останати 60-тина. 8-годишното училиште, денес е училиште со неколку ученици до четврто оделение. За среќа, младите кои со години го напуштаа селото, денес како да му се враќаат. Веројатно, пред се заради валавиците, од кои, како што велат, може да се живее. Заради посовремените комуникации, заради билкарството, габарството, кои исто така носат приходи. Ако кон се ова се додаде и судбинската поврзаност со својот крај, љубовта кон него, тогаш надешта дека Вирово и понатамо ќе го живее својот живот е нешто што радува. Thank you.
Не треба многу да се оди од Вирово до Слуештица. Село со околу 120 домаќинства од некогашните преку 1000 жители. Село што како и Вирово денес има одва и неколку ученици во 4-годишното училиште. Село со своји цркви и манастири. За Слуештица велат дека името го добила по тоа што во него луѓето живееле сложно. Може би Слога, Слогешница, Слуештица. И овде влавичарството е присутно, но на индустријски начин. Убави си и овие буки и вирови, но како убави да се оние постарите во Вирово, наредени една до друга како зрнца на гердан. Од ова село покрај другите се и Јордан Плевнеш, и Петре М. Андреевски, и двајцата доволно познати творци. За своето село Петре М. Андреевски, меѓу другото, вели. Селото почнува каде што се спојува Грагорот и Грагорењето на Големача и Левача. Ни селото тече многу вода. Тече и меѓу куќите и под куќите, а онаму кај што нема вода, дупнија земјата и ке потече. И дека има многу вода, има и многу дрвја и многу шума. На крај да им се вратиме пак на буките, вировите и нивната игра со веленцата. Да се вратиме пак во Вирово. Извалани, снежно бели и исполнети со топлина од сонцето што ги сушело, веленцата не секогаш такви го продолжуваат својот пат кон собствениците, кон пазарите. Ако белата боја значи мир, спокојство и пред се чистотија, мнози на своите домови, своите постели сакаат да ги разубават со боите на виножитото, со боите на природата, на раскошната есен. Во големите казани овој пат веленцата го доживуваат своето предпоследно капење, од кое излегуваат бојадисани како велиндески јајца. Влегуваат тие во големиот казан, бели, суви, се вртат во него, впивајки ја бојата, за потоа уште еднаш да го заиграат својот танц во вировите, под ударите на силните води од буките, да се испружат на сонцето и суви, разнобојни да си го заземат своето место во невестинскиот чејз, во домашните катчиња и секаде онаму каде што нивната убавина, боја и топлина може да дојде до полн израз.
Тоа беше нашата приказна за Вирово и Слоештица. Или поточно речено, приказна за Вировите, Валавниците, за Веленцата и луѓето, што со векови со својот занает го разобуваат амбиентот на нашето живење. Нека и понатаму течат силните води, нека трае вечно шумот на водата од буките и неуморниот танц на Веленцата во Вировите.